Здраво, ова е 364-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е All We Imagine is Light од Пајал Кападија, во кој станува збор за Права, глумена од Кани Кусрути, медицинска сестра која од нигде никаде добива машина за готвење на ориз од нејзиниот сопруг кој живее и работи во Германија, без дополнително објаснување, дисбалансирајќи ја нејзината рутина. Таа живее со нејзината помлада цимерка Ану, глумена од Дивја Праба, која има проблем да најде место во раздвижениот Мумбај, каде што ќе може да биде насамо со нејзиниот љубовник, муслиманот Шијас. Оптоварени од незадоволствата кои им ги отежнуваат животот, одлучуваат за миг да го напуштат големиот град и да отпатуваат кон крајбрежната рурална местност, каде Права ќе спаси живот на еден давеник, а Ану конечно ќе може да биде насамо со својот избраник. Од исклучиво значење со односот на цимерките кои се обидуваат да преживеат во големиот град, пркосејќи на тенденцијата да бидат проголтани од него. Права како повозрасна се наметнува заштитнички околу Ану, па иако сме дистанцирани од нивните паралелизирани животи на почетокот, кога ќе се намали оддалеченоста помеѓу нив, ќе согледаме дека не е тоа само сестринска поврзаност, туку ќе доведат до некаква си родителска поставеност една кон друга во мигот кога ќе биде представен љубовникот. А доколку судиме според Girls Will Be Girls, љубовник насамо со Кусрути не се остава. Не ги знаеме прекурсорите за бракот на Праба, ниту пак за мотиваторите за работењето на сопругот во Германија, меѓутоа фактичката состојба е дека за себе има оставено празнина и незадоволство кај Права, која го живее животот безволно, малтене е ставена во лер, на автопилот, во заштитна менажерија од продирање на емоции во неговиот животот. Младата и полетна Ану, иако има љубовник покрај себе, не само што мора да се носи со предрасудите на ретроградната околина за нивните различни убедувања, туку џабе може да се види со него кога градот не ги остава на мир. Затоа е повеќе од потребен темпоралниот ескапизам со дистанцирањето во крајбрежјето, која има намена не само да ги оттргне од аждарот на големиот град, туку и да ги приближи до нивните аспирации и во овој магичен предел да се согледаат себе си и запрашаат што ги прави целовите. Затоа би припишал одбележја на магичен реализам на крајбрежното пространство, иако нема јасни визуелни индикации за таа констатација, има значајни емотивни исчекори на ликовите кои може да ги установат кај себе си. Се трансцендентира, меѓутоа однатре. Кападија во филмската реторика наоѓа начин да го опее центарот на светот Мумбај, како еден енормен светкав аморфен град, во константно движење со незапирливо течение со бројни илуминации и превирања, кој од една страна знае да го анулира моменталното страдање, но исто така овој проток на луѓе содржи свој виден дуализам, односно знае да го украде концептот на времето, губејќи секаков ориентир и за миг поминал животот во него. Тоа е цената која се плаќа живеејќи во град кој не гледа назад, туку води само напред во хроничарењето на режисерката, кој делува документаристички. Но и во тоа катадневно екзистирање, режисерката умее да вбризга поетичност. О корелација со установениот поетичен стил на режисерката и во овој филм наоѓа место како поезијата да стане дури и драматуршко средство, илустрирано преку подарената поема за Праба од докторот. Прашањето е колкав досег ќе дозволи Права да има тие стихови врз неа. Во миговите која го спаси давеникот во руралниот предел, мислам дека многу сроден стана филмот со поетиката на Вера Сетакул, додека пак во конклузијата на арката на Ану, изливот на еротскиот набој е повеќе од соодветен. Двете се епитом на еманципирани модерни индиски жени, кои во една сцена буквално фрлаат камења на нееднаквиот класен поредок. Финансиската нееднаквост исто така е забележлива и кај колешката, која и при стабилна работа морала да го напушти големиот град и врати во руралниот предел, затоа што не исплатлив е животот во Мумбај за неа, што говори за обезвреднувањето на нивниот труд и високата цена на животот во Мумбај. Дури и во поновите индиски артхаус филмови забележувам синтаксичка неконзистентност и дозволен
лексички продор на англискиот јазик во секојдневниот говор, каде во секоја втора реченица има англиски збор, што е глобален феномен, се присутен и кај нас, само што филмските работници допуштаат да биде пресликан и во дискурсот помеѓу ликовите, што прераснува како една своевидна одлика на добата во која живееме во глобалното село. Кусрути е докажана актерка која се надевам дека во иднина ќе продолжи да добива се покомплексни и покомплексни роли за ликови со внатрешни емотивни урагани, а Дивја, која е припадничка на младата актерска генерација, може да се справи со бројни непокорни млади ликови кои би ги одглумила. Меѓутоа, една без друга не би можеле во ова дело, затоа што се антитежа, односно баланс една на другата. Споредба може да се направи и со губитокот на сопругот во еден друг модерен индиски филм, Сантош. Самотијата и заљубувањето се присутни и во Чункинг Експрес на Вон Кар-вај, или па може да се направи таа паралела со исчекувањето на средбата во Return to Seoul, или едноставно спореди со уште една улога на Кусрути како повозрасна советодавачка во Girls Will Be Girls, односно има мал милион на романси, нели случувањата на младата Ану. Меѓутоа, сосема поразличен филм треба да се компарира со животните исчекувања на Праба во вкрстувањето на самотијата и незадоволството, каде се раѓа трет филм во кој се слави заемништвото на протагонистките. Рана Бирдас е кинематограферот кој ги кадрираше долгиот документарен филм на режисерката и етеричниот The Last Mango Before the Monsoon, кој го истакнува болничкото синило и разноврсноста на Мумбај во масовните сцени, додека пак прави значителен исчекор кога ќе се напушти големиот град и започне да се игра со снопот светлина кој продира во пештерскиот мрак, или пак да ги постави протагонистите во него, на светлото, додека се обвиени од пазувите на ноќта, создавајќи кадри за паметење кои ја отсликуваат емоционалната состојба на ликовите, ја екстернализираат без разлика дали се опрашање недоумица сопругот или тајновитоста на љубовникот. Монтажер е Клемент Пинто, кој ги наоѓа соодветните места каде треба да никне изворната нарација врз кадрите кои го документираат пулсот на Мумбај. Ни остава доволно простор за да се запознаеме со протагонистките, најпрвим во нивниот сооднос со колешките и потоа нивното заемништво, кое прераснува на сурогат на мајка ќерка поставеност наместо цимерки, односно колешки. Топше, односно Дритман Дас е композиторот на филмот кој прави музички винјети, кои најчесто се сонливи делници на пијано, цајзер или ксилофон, кои се прилично корисни за давање крилја на копнењата на ликовите и недофатливите стремеши. Секако дека има и една подолга милозвучна построк инструментална композиција која ја понесува светлината и убавите призвуци со себе. Индиската режисерка Пајал Кападија за четокот на својот авторски израз го бара преку документаристиката, па почнува да режира од раните 10 години, а од незините почетоци можем да го издвојам краткиот Watermelon, Fish and Half Ghost од 2014 година, во кој може да ја воочиме незината рана фасцинација со Мумбај и заедницата која живее таму, меѓутоа преку нивните суеверија отвара простор за бајковидни начела да започнат да се јавуваат во незиниот ракурс и создадат уникатен сплет на содејства кои, иако на хартија противречат, во делото се наоѓа заеднички јазик, каде имагинацијата на субјектите, доловена и преку шепотливата нарација, додава една нова поетична димензија на творбата. Исчезнувачките духови се аналогни на предците во џунглите на Вересото Гул, чија естетика несомнено дека има извршено влијание врз Кападија. Наредната година го режираше краткиот The Last Mango Before the Monsoon, каде е опфатен копнежот по починатиот сопруг и поставени се камери да снимаат однесување на животните во џунглата со акцент на реинкарнирањето. Краткиот игран филм со кој го привлече вниманието на фестивалите Afternoon Clouds од 2017 година, кој беше селектиран на Кански, во кој лајтмотивот е реткиот дводневен цвет на растението, кој ги иницира спомените на починатиот сопруг, уште еден репетитивен чинител во поетиката на Кападија, средба со морнари и сни со продирачки облаци при прскање со инсектицид. На Берлинале беше прикажан краткиот And What is the Summer Saying од 2018 година, во кој се прераскажани доживувањата во шумата, во која преживува човекот поучен од неговиот татко, снимен во широки планови со иземени бои и дим се подигнува врз полето
додека во ветрото стануваат љубовни копнежи и аналогии со пчелите. Во 2021 година го режира краткиот документарен филм Between Day and Night, каде секако дека своје место најдоа поетската реч и соништата во градот. Првиот долгометражен документарен филм го режира во 2022 година и гласи A Night of Knowing Nothing, составен од писма кои ги пишува студентката до незиниот љубовник за време на суровиот третман на полицијата насреде студентските протести, освојувајќи златно око на Канскиот филмски фестивал. Така што интимистичките исповеди, поетичноста во нарацијата и прераскажаните соништа стануваат препознатлив белег во незиниот творечки опус, како и мотивите на неприсутните родители кои оставиле празнина зад себе. По промоцијата на All We Imagine is Light, Кападија најави дека тој филм ќе биде преамбула за отпочнување на мумбајска трилогија, која би била комплетирана со два други филма, кои би опфатиле нови димензии на градот. Несомнено дека овој филм ќе оттргне бројни гледачи кои нема да ја препознаат медитативната убавина на делото, доколку очекуваат некакво си акционо действие со одишка помеѓу кадрите која не баш секаде е доходовна за творбата, особено во сцени во кои можеби не се доволно јасно доловени посегнувањата по среќата на ликовите или илустрирани нивните јадежи од сценаристичко рамниште, не од актерско. За љубителите на суптилности во филмската уметност ќе биде непроценливо богатство. Филмот имаше премиера на Канскиот филмски фестивал, каде стана првиот индиски филм кој освоил Гран При, а потоа имаше обемно прикажување на фестивалите широм светот, од Сиднеј, Карлови Вари, Нью Хорайзонс, Телјурајд, Торонто, Бусан, Нью Йорк, BFI, Хонг Конг, Солун, Талин, Блек Најтс, Гетеборг беше награден во Чикаго, Сан Себастијан, Монклер, беше прикажан и на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки, каде ја освои сребрената камера 300, беше номиниран за Independent Spirit, BAFTA, Златен глобус, Critics' Choice и освои награда Готам. Luxbox ги задржуваат правата на филмот, Јанус и Sideshow го дистрибуираат, кој го има и на каналот на Критерион и на повеќето платформи. Индиска мелодрама, чувствителна, медитативна, во која две цимерки нанижуваат љубовни незадоволства во големиот град и се упатуваат кон едно ветено, перпетуално крајбрежје, каде ќе може да се соочат со емпириското јас и поривите кои ги одржуваат во живот. Ако морам да го евалуирам, тогаш All We Imagine is Light од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 364-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!